Ковачевски имал чудна смисла за хумор и доколку е сигурен дека неговата партија ќе победи на изборите, да не бега како кукавица и да се крие за дуј, туку уште утре да излеземе на избори, порачува лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Според него, опозицијата е подготвена утре да се распушти парламентот и веднаш да се оди на избори. Чудна смисла за хумор има Ковачевски, морам да признам. Но има само еден начин, тоа да го покажи и докаже, наместо како кукавица да биде под фустанот на коалициониот партнер Демократската унија за интеграција, нека излезе на избори и ќе видиме кој кого ќе победи, какви ќе бидат резултатите, се додека како кукавица коленичи под фустаните на поголемиот коалиционен партнер во владата, тој е Демократската унија за интеграција, за жал ќе остане само на кукавичко заканување, во суштина делата ќе изостанат. Сакале или не СДСМ и ДУЙ, рокот за избори ќе дојде, па прашањето околу гласањето ќе мора да се стават на маса. Со тоа што одбиваат лидерска средба, власта прави преседан, со кој ризикова да ја внесеме државата во политичка и уставна криза, вели Мицкоски. Уставот и законите се немилосрдни. За неколку месеци од денеска почнуваме со кампања за председателските избори, кои што треба да се случат оваа пролет, таму некаде март-април месец, нели? Така што дали ќе биде датумот утврден со лидерска средба или понаселен пат, во ред. Тоа е нивна одлука. Ние ценевме дека е државнички пристапот да седнеме, како што до сега било пракса повеќе од три децени, да се утврдат тие датуми, за да не влеземе потоа во еден вид политичка и уставна криза. Цениме дека како опозиција треба да бидеме државотворни и одговорни за иднината на Македонија. Не само Мицкоски, партиитот Албанскиот опозицијски блок бараат лидерска на која ќе се договори датумот за председателските и парламентарните избори да бидат истовремено, но власта инсистира на одвоени процеси, иако се со временска разлика од нецели два месеци. Законските норми предвидуваат избор на нов председател во последните 60 дена од истекот на стариот мандат, а новиот состав на парламентот се бира на 90 дена пред истекот на постојниот. Последен термин за вториот круг од председателските избори е 5 мај идната година, кога православните христијани го слават Великден. Последниот ден за распуштање на собранието е 7 април, кога треба да започне да функционира техничка влада која треба да ги спроведе изборите. Па според пресметките за рокови, меѓу двата изборни циклуси има само 2 месеци, па практично нема никаква пречка изборните процеси да бидат споени, што е најлогично и најекономично за опозицијата.